За нашите политики би можел да зборувам многу. Денес десетици илјади жени, работнички, добиваат повисоки месечни примања. Денес сведочиме на сѐ повеќе успешни жени претприемачи, жени кои носат промени. Едно од најголемите министерства во владата, во кое што се креираат политиките за социјална заштита, за пензиско осигурување, за минимална плата, за активни мерки за вработување, е исто така водено од жена, исто така предложена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. СДСМ ја зголеми минималната плата за 100% од 8.800 денари во време на ВМРО-ДПМНЕ на 18.000 денари. Трудот на работничките го цениме, го почитуваме и го вреднуваме, особено на оние кои работат во трудоинтензивните дејности и кои што со години беа дискриминирани. Расте и просечната плата, растат и пензиите. Традиционално женските професии како наставничките, воспитувачките, негувателките, медицинските сестри земаат сериозно зголемени плати, а преку грантови и неповратни средства вложуваме во жените претприемачи и во жените кои решаваат да останат да работат во руралните краеви, и тоа особено преку програмите во Министерството за земјоделство, преку кои што се поттикнува и поддржува финансиски отпочнувањето на земјоделска дејност на жени во руралните области. Сето ова е наш заеднички успех, на кој треба да сме горди, но истовремено треба да биде и дополнителен мотив за уште повеќе да работиме за поголема еднаквост меѓу мажите и жените во секој сегмент на општеството, а особено во економскиот дел.